в училищните клуб и запознати, тоа што да следиме секој понеделник. Па добро, мојата цел никогаш не била да станам министер. Бегавте ли од часови и дали и бунтовноста може би бил начин на изразување токму кај вас? Во принцип нема средношколец кој што не избегал барем еден час, така и јас. На кој стил го држав? Во принцип не сум многу по музиката, како дете мислам слушав најчесто рап. Фризура најпрво кратка, па потоа долга, она шишерка фризура така. Кешколица, нишмекерица, кешколица. Да не ја заборават забавата, меѓутоа не и да се заборават во забава, односно и да учат и да се забавуваат. Нивните деца возеа бесни автомобили. Кешколица, нишмекерица, кешколица. Има време за се, може човек и да работи, да учи и да се забавува. На припадничките на понежниот и поистрајниот пол да им го честитаме празникот. Во годината треба да даваме почитивни манија кон жените. Нивните деца возеа бесни автомобили.